Во мандатот на оваа влада имав чест да објавам повеќе добри вести. Една од најдобрите беше решавањето на спорот помеѓу Република Северна Македонија и Грција. Изјави премиерот на отворањето на самитот насловен како засилување на моментот за европска интеграција кој се одржува ден по годишнината од референдумот за Преспанскиот договор, документот што ја деблокира евроатлантската интеграција на земјата. Токму оваа спогодба беше во фокусот на дебатата. Пораките беа дека Македонија испорачи дека сега е редот на Европската унија. Договорот од Преспа покажува дека Северна Македонија е кредибилен партнер за Европската унија и дека таа треба да одобри датум. Унијата мора да прекине со својата национална интровертност. Се надевам дека во средината на октомври Советот ќе реши за отпочнување на пристапни преговори како што беше ветено. Се надевам дека нема повторно да се одложува. Моето искуство по 3 децении во европските институции и европската политика ми кажува дека ништо не можеме да предвидиме. Одлуката на министрите на Унијата се очекува на 15 октомври. Очекувањата се дека ќе биде позитивна, но што ако не е така? Ако Европскиот совет не реши позитивно и не даде почеток на преговори со Северна Македонија, тогаш ќе го казни најдобриот пример меѓу државите во регионот. Дел од учесниците предупредија дека други сили сакаат да го искористат регионот за своји цели. Русија и Кина имаат предност во регионот затоа што се верува дека тие ги исполнуваат своите ветувања. Визијата на Русија и Кина за едината на Западен Балкан не предвидува слобода и слободен развој на конкурентност, туку нивно ограничување. Според американската амбасадорка, Северна Македонија е пример за тоа како треба да функционираат државите. Патот не беше лесен и не е целосно завршен, но јасно ја покажува улогата на оваа држава во регионот, рече Брнс. Порака која, како што кажа, в петок ќе ја пренеси државниот секретар Помпео. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.